Поголем дел од новоизбраните пратеници покажуваат завиден имот, а некои се многу богати. Поединци располагаат со стотици илјади евра пари и недвижен или движен имот, може да се констатира од изјавите на пратениците во Државната комисија за спречување криминал. Вториот извештај на Државната комисија за спречување на криминал на увид ги става имотите на следните пратеници. Лидерот на Левица, Димитар Апасиев, пријавил стан од 65.000 евра во Скопје и автомобил Алфа Ромео на сопругата во вредност од 155.000 денари. Пратеникот и секретар на ВМРО-ДПМНЕ за надворешна политика Тимчо Мицунски од имот не пријавил ништо освен возило Ауди во вредност од 30.000 евра купено пред две години. Побогата од Левица и Муцунски е професорката Гордана Силјановска Давкова, која на банковните сметки пријавила 55.000 евра, 3.500 долари и уште една девизна книшка со 11.500 евра. Освен пари, некои пратеници располагаат и со завиден имот без да ја прецизираат неговата вредност. Зошто? Може само да се претпоставува. Пример за ова е докторката и пратеничката Соња Михаиловска, која пријавила седум парцели земјоделско земјиште и едно пасиште во Делчево како имот на брачниот другар. За разлика од неа, другата пратеничка од СДСМ, Марија Костадинова, пријавила имот во вредност поголем од 320.000 евра. Освен овие, првиот извештај на комисијата ја донесе и имотната состојба на другите новоизбрани пратеници, во кои со имот и пари доминира сопственикот на Пуцко Петрол, чиј имот е проценет на 19 милиони евра.